Браво! Па не знам, сега ќе видиме. Поредице ме малко нервозна, до сега не беше нервозна, ама која се работи за тузер, почнува да се грицка. Е, зашто го добро да си супер? Не! Сака да направиме нека да се шакаме? Ти кажеш, ја ќе ме тужи, ако ми до тука. Не, до тука не ја... Демон! До тука не, али до тука, вака мислам дека би вложил. Зашто? Добра промена. Ај ќе влечеме стапчиња, Боже! Можеш да ме скратиш болку, а во не кажувај, че тоа е човекот што треба. Те молам се што сакаш, треба ни ми ја кратим ново. Не сакам брат, како си тешка не за сакире, во добри рате си така да... Знам, тоа сигурно. Ја приметив дека треба кратим. Да, да, да. За да биде изневедувањето уште поголемо, екипата на комплетно нова ја тргна радица од предогледалата, така што таа нема да биде свесна за тоа што и се случува на главата до крајот на процесот. Радица станува се понапната додека екипата на комплетно нова и правеше се поголема тензија, додека траеше средувањето на косата. Сите околу Радица реагираа како да сгрешиле што е доверија на стилистот. Е, колко е лошо, кога не знаеш што ти се дешава. Не знаеш што ти се дешава. Боле, да не знаеш. Се, дали си свесна што ќе ти се случи? Не. Воопшто. Јас... Се надевам дека нема да се случи нешто много големо. Ќе се случи само големо. Без много дело. Само столе знаеш што ќе ти се случи. Се надевам. Не. Не. Малко. Не, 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 не. Не исклучено. Ти благодарам. Нема. Само за да го одвлечат вниманието, Јана и Владо почнаа да водат непобрзани муабети. Ова нешто беше од спортска. Не ги знам тие. Како? Валја еден-еден. Да. Шува врска тоа со брак. Ти си домашен терен. Која ќе се жениш? Не знам, дали Сабота ќе биде. Сабота ќе биде сигурно. Само да најдам. Со која? Против која ќе се жениш? Ова е тоа? Сука. Ова е тоа? Да. Сигурно? Ништо повеќе нема нам беше? Јас. И ете така, конечно трансформацијата на косата на Радица е видлива. Ајми. Не сакам да пиша. Чекай, не. Задоволството на лицето на Радица е очигледно. Не ми рада да се видиш. Чекай, сте не можам се не. Ако можеш, повели. Но тука не запираме. Следуваат уште изненадувања. Следете не. Да. Сега. Фала. Да биде комплетно нова личност, потребно е уште нешто. Екипата на комплетно нова ја понесе Радица во една од парфимериите на Шатци. Да видиме на новата Радица каков парфем ќе одговара. При изборот на парфем, Јана побара помош од Елена, бренд менеджер на Кензо. Комплетно нова се пресели во парфимеријата Шатци. Со мене тука е Елена, која што ќе ми раскаже нешто околу новостите за Кензо. Најновото од Кензо, овој пат имаме сензуалната и гурманска булка, Flower Tag, парфимирана вода. Што е таа гурманска билка? Гурманска е затоа што главна нота е пралина, чоколадото, меѓутоа сепак ја задржува и овошно-цветната страна со црна рибизла и гарденија цветот.
би ви ја препорачала, затоа што е идеална за авантуристи, смели и мистериозни девојки. Што е она што ќе го добие Радица? Најновото од Kenzo, Kenzo Flower Tag, парфемирана вода. Ми го покажеш? Да, ова е тоа. И додека Јана се уште беше помеѓу парфемите, Владо се погрижи за шминката на Радица. Со помош на декоративната козметика на Art Deco, Радица доби нова шминка. Користеа коректор во облик на крем, камуфлаж крем, кој ги покрива кожните несовршености. Потоа хранливата течна пудра Rich Treatment Foundation, која е дискретно кремаста, збогатена со витамини и дава сјајна тенот. Потоа Владо ја нанесе транспарентната компактна пудра Silk Touch Compact Powder, која е наменета за сите типови на кожа. Со оваа пудра кожата е мека и кадипена. Очите на Радица Владо ги истакна со сенките од палетата на Art Deco. Потоа користеше водоотпорен молив за очи, како и долготраен туш за очи со прецизна четка. Ја користеа маскарата Magic Brush маскара, која дава природен, дневен и драматичен волуменозен изглед за ноќта. Ги истакна образите со руменило од палетата на Art Deco. И на крај, финишираа со трепки Art Deco, од природни влакна, кои ги прават трепките погусти и подолги. Усните ги истакна со водоотпорен молив за уста, Long Lasting Lip Stylo, долготраен кармин со кремаста и лесна текстура. Радица, ти се допадна финишот? Да. Ама не е се ова. Уште има. Уште колко? Значи имаш подарок од Art Deco. Ти си видиш што е. Шминки имаш. Значи тоа што го користевме го добиваш. Фала много. Јас со Art Deco работам околу 15 на години и сум презадоволен од нив. Искрено, ти изгледа ти ја, да. Брзо се знајдов со цел тендер. И не подарува само Влада. Односно, не е од мене, ама јас учествувам во одбирањето за мистични жени и жени што сакаат авантури. Ова ти е исто од Art Deco ти е подарокот, парфенот од Kenzo. Најновиот модел? Најнов модел, возиш сега, знаеш како? Да. Ова, и што е следно, Јана, сега? Сега следно да те покажемо. Дивно правиме. Сега правиме презентација со нејзи, така? Одиме? Ајде. Шминката е завршена. Запознајте ја нашата комплетно нова Радица. Не се очекува уште едно изненадување – фотосесија. Сега Радица може да ја збогати својата збирка со 30 нови професионални фотографии. Успешната фотосесија екипата на комплетно нова заедно со Радица, како комплетна нова личност, се вратија во градското кафу Лели, каде повторно изненадување. Блиските пријатели на Радица, како и нејзиното семејство, веќе беа пристигнати и со насмевки и во одушевување ја пречекаа Радица. Екипата на комплетно нова за еден ден ја трансформираше Радица во комплетно нова личност со комплетен надворешен изглед. И за крај,
Уште една успешно завршена мисија за екипата на Комплетно Нова. А за Радица ова ќе биде големо и незаборавно позитивно искуство. Не се случило. Морам да признам. Многу ми го разбавте. Значи, денот мислам дека стварно ќе ја памтам работа многу долго време. Сигурна сум. Затоа што оваа промена дефинитивно позитивно мислам дека ќе излезе од мене. Не знам што друго да кажам, освен дека имам комплетно нова другарка. После успешната акција и преубаво поминатиот ден, остануваше да се заблагодариме на нашиот генерален спонзор и на помагателите. Нашиот генерален спонзор е Art Deco. На него најмногу сме му благодарни. Па цел ден се возевме со Global Taxi. Не облече пикокс. Затоа ти вака се паунчеш? Да. Обликата ни ја одбра Ивана Кнес. Да, тука е и незината драма. Незината драма. Кондурчињата ги даве Горица Трейд. Добро. Потоа кај столе се шишавме, се шатиравме. Студио С. Да не забораваме некого. Ми фали. Шик Андеркавер. Тоа е тоа. Мокош. Да, накид. И... Шапци. Шапци ни помогна, нели, да. Влада, да си удиме дома. Стана го претераме цел ден. Ајде, да си удиме дома. Ајде, чао. Еј, намам го сум. Извини.